da se podsjetime. Mnogo je važno doma da ne bideme obezličeni, da ne bideme obezčestini. Ко влевавте во оваа влада, таму пишува влада на Република Македонија. Да не мораме тоа да го смениме. Ранобудните скопјани, минувајќи през градата на владата, утрово први забележаа дека буквите влада на Република Македонија се тргнати. Зборот сега е реалност. Глумци. Им кратат пензии на пензионерите. Здравството е пред колапс. А со вакцините со изминат рок и на штетија на најмилите на дечињата за пусти пари. Се глуми. Се глумиш. Да имаш, глумиш да си доктор, ба. Фол, ти доктор неки. Заменици директори за наше добро. За доброто на граѓаните е СРСМ да има своји луѓе кои што се кадарни, имат и своје соодветно образование и искуство и ќе поможат во процесот на развој на тоа јавно предпријатие. Јели бре, сте ви мене нашли да радите, але? Што ја мисли да се ја будала? Сакај го ближниот свој. Списокот на вработени роднини на актуелни функционери е долг. Синот и братот на Мирон Стојчев, хал близок роднина на Лјупче Николовски, сесата на Кирацовски, мајката на Косадин Косадинов, па на вашите коалиционни партнери, синот на кетката на Тала Джафери, синот на Горан Мисовски. И така натаму, и така натаму. Каде, зашто нема секса у државним фирмама? Ко каже да а зато што е све род, фамилија, у општини, у влади, у кантону. Дискриминација. Вака предложените измени во пракса ќе овозможат склучување на еднополови бракови, односно бракови помеѓу лица од исти пол, маж со маж и жена со жена. Удај се за мене. Беше бре, педеру. За крај, мода. Black Adder, he rides a pitch black steed.